Откриените над 320 килограми марихуана сокриени во бали со рециклирана хартија требало да стигнат до Турција. Таков им бил планот на сега осомничените во Македонија, Грција и Косово за шверц на дрога. Македонскиот државјанин кој оди 30 дена за решетки заедно со другите од мрежата преку одна предпланиран транспортен канал планирале марихуаната да стигне до турскиот пазар, но акцијата Вардарис ги улови во Солун. Приказната започнува во февруари кога осомничениот набавил товарно возило, а на почетокот на март и приколка за наводно да пренесува рециклирана хартија. Но откако ги завршил царинските формалности и на 8 март ја напуштил Македонија, наместо кон Турција, осомничениот се упатил кон Грција. Наместо да продолжи кон Република Турција, се упатил кон Република Грција, каде возилото со приколката го оставил на изнајмен затворен плац во Солун. Токму таму, според истрагата, се сретнал со двајца осомничени против кои постапката ја водат грчките власти. Со едниот од нив, кој е недостапен на органите на прогонот, го договорил понатамошниот транспорт на дрогата. По набавката на наркотичната дрога, двајца од осомничените заедно со засега непознати лица во периодот од 11 до 14 август 2026 година ја сместиле марихуаната во претходно направени отвори во балите со рециклирана хартија. На паркингот била пронајдена приколката, но без регистарски ознаки. Во 4 палети во задниот дел од приколката и во уште 4 палети поставени пред неа били откриени вкупно 324 килограми и 474 грама марихуана. По поднесената кривична пријава од МВР обвинителството отвори истрага. Обвинителот проценил дека постои опасност од бегство, влијание врзу учесници и сведоци, како и можност за повторување на делото. Поради тоа, судијата на претходна постапка го прифатил предлогот и му определил 30-дневен притвор.